Над 10.000 празни работни места во државава. Очајно се бараат продавачи и келнери. Младите наместо во рестораните и маркетите низ Македонија сакаат да работат во поморските дестинации во регионот и Европа. Продавници, трговски центри, ресторани, кафулиња, хотели и други услужни компании постојано бараат работници, но понудата не успева да ја следи побарувачката, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Вардарскиот регион има најголема потреба од работници, односно 2,28%. Највисока стапка на слободни работни места од 4,94% има во секторот сместување и послужување храна, додека најмала е стапката во секторот снабдување со електрична енергија, гас, парја и климатизација, во кој изнесува 0,15%. Освен во угостителството, забележлив недостаток на кадар има и во административниот сектор. Таму фалат скоро 5% работници. Побарувачка има и за шофери и градежници, а има и недостаток на работници во трговијата и складирањето. Во трговијата на големо и мало биле регистрирани 2067 слободни работни места, додека преработувачката индустрија има 2174 непополнети позиции. Висината на платите секако игра клучна улога во потрагата по соодветен кадар. Кај малите и средните компании тој проблем е поизразен, затоа што работници бараат сигурност и подобри услови во поголеми компании. Ваквиот тренд е загрижувачки, особено ако продолжи во наредниот период. Недостигот на работна сила може да биде сериозен предизвик за домашната економија во иднина. И додека келнери и продавачи тешко се наоѓаат, во енергетскиот сектор ретко фали кадар. Статистиката открива дека недостигот на работници е минимален во компаниите за снабдувањето со електрична енергија, гас, парја и климатизација. Доволно вработени има и во јавната управа, образованието и здравствената заштита.